Се сеќавате ли на ова бизарно видео генерирано од вештачка интелигенција, кое го сподели американскиот претседател Доналд Трамп, каде палестинска Газа е прикажана како луксузно одморалиште? Сега се појавија нови детали поврзани со агендата на САД за опколената енклава, откако Вашингтон Пост откри 10-годишен американски план за претворање на палестинската територија во туристичка дестинација. Проспектот на 38 страници има детални планови за 2 милиони жители на Газа, при што на населението му е дадена можност привремено, доброволно, да замине во друга земја или да се пресели во ограничени области во рамките на енклавата, разурната од војна, за време на реконструкцијата. Reuters во јули објави планови за изградба на големи кампови во и надвор од Газа, наречени хуманитарни транзитни зони, за сместување на палестинците. Во објавата стоеше и дека контроверзната хуманитарна фондација Газа ќе представи дигитален токен, кој ќе му биде понуден на секој што е спремен да го замени својот имот. И секој палестинец што ќе замине за секогаш ќе добие 5000 долари во готово, како и храна за една година. Трамп првпат јавно ги искажа своите намери да ја преземе Газа и да ја претвори во Ривиера на Блискиот Исток во февруари 2025 година. I don't want to be cute, I don't want to be a wise guy, but the Riviera of the Middle East, this could be something that could be so bad, this could be so magnificent. Дали САД планираат да му дозволат на Израел целосно да ја уништи палестинска Газа, за да може да ја претворат во така наречена туристичка дестинација уште од самиот почеток?